годишното режимско владење на ВМРО-ДПМН направи приватно-партиска фирма од правосудниот систем. Македонските граѓани и државата ден денес ги чувствуваат последиците од узурпираните судови и обвинителства. Целата македонска јавност беше сведок на аудио снимките од нелегалното прислушување како ордата на Никола Груевски безмилосно го уништува судскиот систем и правната држава. Како ВМРО-ДПМН ги загрозува човековите права и владењето на правото. Изминатите денови повторно сме сведоци како ВМРО-ДПМН од партиска говорница повикува суди и обвинители на одговорност само затоа што партијата на Христијан Мицковски мисли дека и понатаму може да владее со судството. Нивните мрачни сценарија за искривено функционирање на правниот систем одново се актуализираат како што наближува носењето на законот за јавното обвинителство. Исплашени од законот и од можноста функционерите на ВМРО-ДПМН да завршат во затвор, ги принудува да лицитираат со затворски казни за суди и обвинители кои не му се приклониле на режимот. Единствено стравот што го имаат челните луѓе на ВМРО-ДПМН од затвор, свесно преку јавни закани го пренесуваат кон судиите, обвинителите и кон граѓаните. А крајната цел е позната – како да се ескивира законот за јавно обвинителство. Навиките на опозицијата за контрола и присвојување на правосудството тешко се менуваат во ВМРО-ДПМН. ВМРО-ДПМН не сака да се соочи со реалноста дека помина времето на мрачното владење, кога телефонски нарачуваа предмети и им се одмаздуваа на политичките противници со партиски пресуди. Неможноста се соочи со независен и професионален судски систем, повторно на површина ги извади деструктивното делување на партијата. Тие се ќе направат да го урнисаат правосудството за да ја спасат сопствената коша. СДСМ ги уверува граѓаните дека овој пат сме решени, дека правдата мора да ја има и ќе ја има. Секој што сторил криминал ќе заврши во затвор, колку и да се противи ВМРО-ДПМН. Нека сватат еднаш за секогаш дека помина времето на брачниот пар Маневски, на судиите како Панчевски и Вангеловски. Таквите кадри ќе останат како црна дамка во судските архиви. Ние нема да отстапиме од носењето на законот за јавно обвинителство, кој гарантира независен и ефикасен обвинителски систем. Систем кој ќе врати правдата и ќе ги санкционира сите кои се опатени со предметите на СЈО. Правдата ќе ја донесеме заедно со граѓаните на 12 април.